12 години по монструзното петкратно убиство кај Смилковското езеро, црквата Свети 40 маченици подигната во чест на загинатите. Денеска беше осветена од архиепископот господин Стефан, а со негов благослов темелите на црквата беа поставени и осветени во 2013 година. Црквата се наоѓа на местото викано Крст, во близина на езерскиот брег, а локалните жители објаснуваат дека го носи името Свети 40 маченици, како символ на прерано згаснатите животи на свиреп начин. Дел од нив пред камерата на Канал 5 велат дека оваа црква ќе биде место, каде со молитва никогаш да не се повтори вакво убиство, ќе се оддава почит на загинатите. Преди 12 години се убиени овде 4 момчиња, невини, и затоа е ова изградено овде, за спомен на нив, да се подсетјаме, за секоја година се собираме да им оддаваме почит. Таа трагедија не може да ја заборават луѓето кои се од тука и тие што не се од тука, што слушаме, им пожелувам се најубаво да бидат благословени и од народот и од Господ. Ние сакаме да го обновиме овој ден, нека почиваат во мир, нека не гледаат од небото. На фамилиите им сакуваме здравје, мир, спокоен живот и да се собираме секоја година вака со повеќе и повеќе народ. На денешното осветување, покрај бројни локални жители, присуствува и повеќе државни функционери, градоначалниците на Обштина Газибаба Бобан Стефковски и на Бутал Дарко Костовски, изразија благодарност до сите оние кои помогнале во изградбата на црквата. Ваквиот грозоморен чин никој пат да не се повтори, а ние ма да дозволиме тие млади животи да бидат заборавени. Во нивна чест и слава и сеќавање се започна со изградба на еден свет храм, Свети 40 маченици, кој денес го осветуваме и ќе биде отворен за сите верници. Не го забораваме тој кукавички чин, таа 2012 година на тој велики четврток. Бих најавил дека за многу кусо, заеднички со заеднички сили, ќе почнеме да градиме и камбанарија во дворот на оваа црква. За случајот беше отворен предмет под името Монструм. Во февруари 2021 година, судот ги прогласи за виновни и одреди до животни казни затвор на Халил Демири, Африм и Агим Исмаиловик. На казна затвор од 15 години за помагање беше осуден Фейзи Азири, а за истото дело, казна затвор од 9 години доби Хаки Азири, додека судот го отфрли обвинението на Сами Лјута.